Јас го избрав овој факултет бидејќи ние имаме семеен бизнис и се занимаваме со производство на цвеќе и на декоративни растенија. Со овој бизнис се занимаваме веќе 15 години и носител на бизнисот е мајка ми. Паралелно со моите студии, јас сум активно вклучена во секојдневната работа на нашата фирма и моја желба е да го продолжам и уште повеќе да го развијам нашиот бизнис. И јас веќе околу 10 години работам со производство на цвеќе и планирам да продолжам да се занимавам со тоа. Насоката градинарство ја има наставната програма која што е соодветна со мојата една професија. Стипендијата ќе значи уште повеќе мотивација за учење. Избрав да студирам на земјоделскиот факултет бидејќи потекнувам од земјоделско семејство. Моето семејство традиционално се занимава со одгледување на градинарските култури во пластеници и на отворено. Бидејќи сакам да ја продолжам нашата семејна традиција во земјоделското производство, уште за време на средното образование го избрав средното земјоделско училиште и потоа за да продолжам на студиите на насоката градинарство во УГД. Како резултат на мојата трудолюбивост имам постигнато просек од 8,67 и аплицирав на конкурсот за стипендии на редовни студенти, трета група, категорија 30 стипендии по земјоделски, ветеринарни и шумарски науки и сум добитник на стипендија во износ од 18.000 денари на месец. На сите сегашни идни матуранти им препорачувам да се запишат на една од насоките на земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, бидејќи ќе имат одлични услови за студирање и стекнување на практични вештини. Нашата соработка со земјоделскиот факултет при УГД во Штип е на највисоко ниво и затоа од тука започнавме и со промоција на новата програма за студентски стандард, која што ја донесовме на крајот на минатата година, каде што за прв пат се воведоа стипендии од 18.000 денари, значи од највисока категорија, од највисок износ за студентите кои што имаат соодветен просек и исполнуваат условите, а студираат на земјоделски факултет, ветеринарни науки или на шумарски науки. Тоа го направивме за прв пат, како заеднички проект на Министерството за земјоделство и Министерството за образование. Обезбедивме средства за студентите и се распиша повикот или огласот за аплициране. Интересот навистина е голем, имаше 64 апликации, а денеска сме тука повторно во Штип, повторно на Универзитетот Гоце Делчев, каде што еве денешното утринско кафе го испивме заедно со студентите кои што веќе подпишаат договор и ја добиваат или ќе добијат 9 месеци по 18.000 денари. Тоа се првите студенти кои што подпишуваат договор тука од Штип. Вкупно се 33 од сите овие науки на Скопскиот универзитет Свети Кирил и Методи, на Битолскиот и на Штипскиот, студенти на земјоделски, на ветеринарни науки, на шумарство, како што кажам, кои што за прв пат имаат можност и шанса да добијат ваква стипендија. И верувам дека ова е мотив за студентите и порака и до средношколците. Навистина, предизвикот со производството на храна е пред сите нас и е битно да ги мотивираме младите и студентите да останат дома, но и да студираат на овие неколку насоки кои што се многу креативни, многу значени и за кои што се потребни соодветни кадри. Развојот на земјоделството започнува од образовните институции и токму затоа денеска ја праќаме таа битна порака. Досега во оваа категорија на стипендии беа фатени одредени природни науки како математика, физика и медицина. Како што кажав, за прв пат во програмата за студентски стандард на Министерството за образование беа внесени овие науки, земјоделски, ветеринарни и шумарски науки, и тоа ќе биде стандардно за секоја година, затоа е мотив за идните студенти, за актуелните студенти да работат со труд, со работа, со енергија, да се вложат и да аплицираат и оваа година за
овој тип на, на стипендии. Ние како Министерство за земјоделие ќе се трудиме да обезбедиме средства преку програмата за рурален развој, се со цел што поголема бројка на студенти да бидат офатени и да влезат во оваа категорија, значи станува збор за студенти кои што стипендии кои што постојано ќе се доделуваат, ако што за прв пат почнуваат од оваа година. Паралелно Министерството сакам да потенцирам и натата година распиша повик за ангажирање на практиканти. Ангажиравме 25 практиканти кои што се студенти во завршните години на исто така на овие науки. Овие 25 практиканти и студенти минатата година беа клучни двигатели во носењето и на реформата, во носењето на новите програми, на новите мерки и активности на Министерството. Оваа година, еве, од тука од штип најавам дека следните денови ќе излезе нов повик за нови 25 практиканти кои што во следните 6 месеци ќе се вклучат во работата на Министерството, во креирањето на политиките и кои што ќе добијат 70% од минималната плата. А секако дека за најдобрите студенти, односно за најдобрите практиканти кои што имаат желба и волја да работат во Министерството и институциите, ќе направиме се да ги вградиме, да ги вклучиме и својата кариера да ја гледаат и во рамки на институциите. Со тоа праќаме порака дека можеме со еднакви шанси доколку дадеме на младите, доколку се цени квалитетот и доколку нема врски, навистина да ги избереме најдобрите практиканти, најдобрите студенти и да им ја дадеме таа шанса да работат за државата во рамки на институциите и во рамки на овој значен сектор.